Кој ти вика, бе? Не знам. Ете, види сега. Ајде. Гледај сега што правиме. Сакаш, дај то, после ќе го земиме, сакаш? Кој? То поклончето. Ајде. Ајде, овде ќе го клаиме. Чекај негде овде и после јас ќе седнам таму. Ајде да видиме дали ќе влезеш. Дали ќе речам? Влезе? Не собра. Те собра? А без верси. Чекај, сега ќе дојдам. Ако сакаш да го тргнеме на страна тој тапано малце, ако ти смета. Ајде, може. Дај. Ќе го клаиме ваму. Стига. Назад ќе го клаиме. Денес влезот на емисијата ни е вака. Еве го снима камерчето, се гледаш? Да. Мафни му таму на тие што не гледаат. Поздрави ги, рече му здраво. Здраво. Дури јас сум со тапан овде да те наместам. Се исклучи камерата. Не е тоа скрин сейвер. Да. За да не троши батерија. Вака ако ја прицнам, гледај. Фрц. И сега еве пак се гледаме. Здраво, чекај јас да му речам здраво, ти сега влегов. Гледате каков влез имавме денес во емисијата? Имам еден другар овде до мене што се вика Матеј, така е? Да. Колку години имаш, Матеј? 8. 8. Вчера направив 8. Е, абе, среќен роден ден! Ама. Сакаш одма ти дам подароци за роден денов? Како би има? Абе, ајде, одма ќе ти дам подароци. Првин знам што сакаш. Едно Југо бокс. Може? Може. А, те Југо бокс, чекај, но тоа не е се. Ова горе, ќе го земам, да. Ни остана, гледај друго што ќе ти дам. Горе што ни остана на крово. Немаше возам и онак. А, имам едно милкшејкче со банана од Микел. Ќе си пиеме вака милкшејкче, може? Може. Чекај да ти отворам ова цавката. А, вака. И е, вака, земи го цело. После ќе тргнеме, кој ќе тропаме, кој ќе правиме таму. Добро. Работи. Сакаш подароци да добива за роден ден? Ајде. Кој не ќе подароци? Да. Ти дадоја нешто подароци вака другарчињата, роднините? Да, да. Што ти донесоја нешто најубаво? Најубаво? Се е убаво. Се е убаво, се го пополнува. Се беше убаво, да. Чекај да видиме. Друго што да ти дам се, пошто роден ден ти е. Еве, од Будуар, парфимерија, и да си ги поздравам тимот во Будуар во Близ, ти даваме попуст за парфемче, да си земиш, да му речеш на мама и тато парфем да ти земат најубав од таму. Може? Да. Да мирисеш преубав. Кажи ми, кучиња, мачиња, дали чуваш? Имам две акици кај баба ми, кај дедо ми и еден караман. Шо збораш ти, бе? Да. Многу кучиња си имал. Да, и мачиња имам. И мачиња имаш? Да. Шо сакаш повеќе, кучиња или мачиња? И двете ги сакам исто. Животните се за сакање, да. Така е. 5 плюс ти дава храна, види колку многу, чекај се да не те товарам, овде ќе ја клаиме. Може вака на страна? Може. После ќе си ги земи за дома. Чекај вака, фрц, седи, седи. И чекај да видиме што има назад уште. Е, ова на мама ќе му го даеш. Поклоно. Ова од Ива Бјути да си направи третманче. Сака за лице, сака за тело, сака за што сака. Така да нокти може ќе си направи, така ако ќе одиш на некој настап да се натера мама, добро? Да. Ете така, ова клај си го тука. Ако сакаш водичка, овде имаш да си се напиеш пелагонка. Може? Да, може. Ете, ај се да те запознаеме ти кој си, што си, зашто си, кај учиш првин, кажи ми. Јас учам во Даме Груев. Во Даме Груев, кој одделение си? Трето. Трето одделение. И како ти е на училиште, убо ти е? Да. Таму те знаат дека тропаш на тапан? Да. И што ти велат? Ништо. Убо му е, онака интересно му е дека тропаш, му тропаш на училиште на тапан, Да. по патронати? Имам тропано, сега ќе тропам за патроната кој ќе. Да. Да. И што тропаш, на пример, ора некои такви или какви ритмои тропаш? Сега ми, како ќе кажат? Тоа што ќе ти речат, тоа знаеш да тропаш. Да. Најчесто тропам песни. Песни наши, македонски? Да. Ај вака, кажи ми, ти кога прв пат виде тапан во животот? Јас прв пат тапан видов ми на 2 години и така почнав. Татко ми ми купи едно тапанче, сувенирче како? Малечко, така? Да, малечко. И јас така почнав со него. И со малото тапанче? Да. И Добро, чекај, ти 2 години беше тогаш. 2 години бев. И што знаеш и ти до тоа, што правеше таму за тапанчето? Ништо. Само ти дојде така, си тропаш, а? Како сега ми го купија, кога ми го купи татко ми, јас така, кога ми го купи, почнав да тропам. И Зеде, ма, баш, вака, да, така. Два-три дена не го оставив. До маглата му е потече. Да. Ти викат вака дома дека му тропаш многу или не? Не. Сакат да му тропаш? Да. Комшиите не се лутат? Да, се бунат. Се бунат? Да. За бабан? За тапано? Да. Море, тапано е македонски инструмент, убав, традиционален. Тоа е македонски звук. И се бунат. Се бунат. А, комши ќе ве караме. Се добро навечер да не му тропаш, на пример, кој ќе спијат. Да. Не. Ама денски можеш, а? Денски, да. И не ми го дават кој ќе е време за одмор. Добро, да, тоа време, окей, си спијат луѓето од работа едно друго, ама, на пример, се има време кој ќе можеш да се тропа. Да. Тоа е добро, музика е добро да има. Да. А чекај, ти само тапан тропаш, некиш друг инструмент, нешто? Сега ми ја дава така наставникот тамбурата, ама Ама појќе тапан. Малце, да. Појќе болат прстите на тие жиците, а? Многу. Боли овде. Да, сега ја немам залемено, ти ме болат. Е, болат, знам. Имаш видено гитаристите какви се овде во прстите? Како капачиња му се овде направени, вака, цели стврднати од шо прицкат жици. Немам. Цели овде мускули вака има на овие, на прстите. Полесно е со тапан, а? Полесно е. Кажи ми, дали ги знаеш ти ритмоите овие македонски што се нерамноделни, што ги викат пет осмини, седум осмини, девет осмини, ги знаеш сите? Да. Ајде да видиме како одат, да ги пробаме. Пет осмини како оди? Ен, два, три, ен, два, ен, два, три, ен, два, ен, два, три, ен, два, така? Да. Седум осмини како оди? Ен, два, ен, два, ен, два, три, ен, два, ен, два, ен, два, три, така оди? Да. А девет осмини? Уште една двојка му додаваме. Ен, Да. два, ен, два, ен, два, ен, два, три, ен, два, ен, два, ен, два, ен, два, три. Да. Тие ги учеше? Да. И кој беше најтежок да се совлада? Никој. Никој. Ма, баш трофаш тука. Да. А, кажи ми вака, се пошто гледам по настани кои ќе одиш, имаш одено Хрватска, имаш одено Србија, така, кај имаш на друго место одено? Грција. Имаме на многу места настапвано. И сегде ѕвезда си кој ќе одиш. Најмалиот тапанар. Да. Гледа вака врацете креваат. Убо е тоа микелчето? Да. Те бендиса? Преубо. И јас вакво пијам, со банана е ова. Да. Преубо е. Истина убо е. А, кој ќе одиш таму во другите држави, што ти велат вака луѓето? Што ми велат? Сите велат дека сум најдобар. Да? Тоа го велат. А, добро, кој ќе тропаш на тапан, што чувствуваш вака, што ти иди? Не знам. Некој чувство немаш така специфично? Имам. Како ти иди, што осеќаш во тебе? Среќа, само среќа, ништо друго. Само среќа, онака насмеал си. Да. И убај натрапано. Да, и си терам. А ова носијата, кај ја најде толку кнап за тебе? Ова ни ги дава за игрорната и кој ќе ни се смали и ја враќаме и ти дава поголема. Друга. Да. Во која игрорна одиш? Во Гоце Делчев. Кај Бранко? Да. Бранко ти е наставник? Да. Тапани? Да. Тој има цела школа за тапани. Да. Поздрав и до наставникот. Поздрав до Бранко, јас треба да го викнам него и да снимиме таму нешто со ти, таму еден куп деца сте, така? Со тапаните, колку деца има таму? Кај тапаните? 15, 20, 30, не знам. Па, вкупно членови се ми над 200. Над 200? Да. О, машала. Над 200, 250. Јас кој ќе ве видам вака, може, знаеш дека на широко ве гледам вие по настани, Да. поголеми ми личи како помалце. Ама и не идат сите. Оти не идат. Треба изостаноци да му пише неоправдан таму Бранко. Не идат. Да. А чекај малце, се ти одиш на игрорна, учиш тапан да тропаш, одиш и на училиште. Да. Друго нешто правиш? Да, одам и на англиски во образовен центар. И одиш и на англиски. Да. Како постигнуваш се вака време за се имаш? Па, Тешко, а? Имам, Вака, тешко издиша. е. Тешко е, вистина. На 8 години толку тешко. Да. А учиш на училиште вака, петки ти се? Да. Немаш четврка? Имам. По шо? Ам, по математика сега тесто. Ајде со таа математиката, и јас четворка имав по математика. Значи, зошто четворки пишат тие наставниците по математика? Сите ми се петки, ама Како ти се вика наставникот по математика? Наставничка имаме. Наставничка? Како се вика Да. наставничката? Даниела Талевска, поздрав и до неа. Поздрав, значи петка да му пишете, видете какво дете имате. Плюс ги знае ритмоите, пет осмини, седум осмини, знае дропки, едно друго, значи што треба повеќе за музиката е пола математика. Така е? Да. Треба да пише една петка, за да те мотивира да ги знаеш уште повеќе ритмоите. Да. Знаеш дека има комбинација од тие ритмои, така? Знам. А ти се си знаел. Ај кажи ми вака, се негде кај што си бил некоја интересна случка, знаеш? Знам. Ајде. Сега ќе ти кажам две. Ајде. За Ехо на дајмарите, значи, тропавме што си тропавме и на крајниот ритам, што го тропаме на крајот, му текне на наставникот да се качам само на неговиот тапан, а јас не знам. Не знаеш да качиш на тапан? Знам, ама само на два тапани, еден А, специфичен тапан треба да има, да. Да. Аха, добро, два тапани и се качуваш на двата. Да. И едвај се качив, ми поможи некако, се качив. И ко слегвав, на слегвање, паднав. Падна? Да. Како падна, бе? Чекај, само камерата вака малце надолу ќе ја спуштам. Не знам. Така. Се сврти тапано? Или ти се лизна? Не. Јас се лизнав малце, на колено паднав, се удрив малце, ама немам гајле. Нема гајле, така растат децата. Да. Друг пат со два тапани ќе му, Бранко. Или да се научиш на еден. Јас го имам гледано Бранко Црвенковски на времето вака на еден тапан играше. Ако памтиш, тој беше претседател порано на Македонија. Не беше ни роден ти тогаш. Јас го памтам кој играше на тапан во Галичник. Иначе да му кажам само на гледачите, денес не возиме, пошто мојот другар и пријател тука Матеј има 8 години, законски јас не смеам да возам со него напред на предно седиште, ќе морам назад, ама ако е назад, кој ќе го види, така? Да. И вака ќе си поседиме паркирани, оти да не. Пак е во Југо. Да. Така после може ќе дојдем мама и тато, ќе се повозиме ако сакате. Ама ќе мораш назад, што да ти правам, такви се законите, ние почитуваме, затоа и појаси немаме сега. Матеј, јас како што знам, ти си свирел со Спасен Силјановски, Да. со Сузана Гавазова, Да. со Благица Павловска. Да. Сега ќе ти кажам Ајде, Блага Петревска, кој може други? Да, сега ќе ти кажам една случка. Ајде. Интересно, со Спасен Силјановски снимавме на Везунка. И таму нешто, кај што седат водителите, се смеа, имаше некој гостин. И во смеењето, Спасен стана и ко стануваше, од стол падна. Падна? Да, сите го гледавме одназад да се смеиме. Му се насмеа на Спасен Силјановски. Да. Поздрав и до него. Поздрав, Спасен, немој да паѓаш појќе од столици. Ќе ти се смеат децата. Еми, гледаш, еднаш ти си паднал, еднаш Спасен. Да. Значи, не мора, значи, дали си дете или голем, може да паднеш. Да. И јас имам паднато. Само не знам дали на јавно место, ама паднав еднаш од стол и јас. Се превртив, арен беше Спасен тогаш? Аха, арен беше. Не се удри? Не. Да не падна Сузана Гавазова? Не. Само Спасен падна? Да. Добро. Друга случка имаш некоја да ми кажеш вака? Случка? Тие ти се двете? Да. Тие се интересни, не интересни. Готово. Кажи ми сега вака, ти дали сакаш да учиш музичко во средно, на пример, кога ќе пораснеш? Да. Сега рече си трето, имаш уште неколку години таму за учење во основно. Ќе одиш музичко после? Па, сега, за сега да. Та ти е желбата. А во Нижо? Музичко? Одам. Одиш веќе? Значи во Нижо одиш плюс. Да. Што напред ти бе, дете? Сегде одиш. Да. Што учиш во Нижо? Сега ги зедовме нотите, до, ре, ми, фа, така. Основните ноти, да, значи сите ноти. Основните ноти. И ги научи? До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до? Да. До, си, ла, сол, фа, ми, ре, до. Да. И после до, ми, сол, до, сол, ми, до. Да. Ето така. Гледаш, ги знам и јас ги имам учено тие. Ама ги памтам, од малко бев. Кажи ми сега вака, ти овој тапано. Кај да го видиме да го назад. Први на овие да ги му кажеме на гледачите што се. Ова едното се вика? Ова големото? Големото се вика чукало, а малото се вика прачка. Сакаш да го фатиме ова лекцето, после да го пиеме? Ајде. За малце да тропаме сега. Ајде. Чекај да видам овде ќе седи ова, како не ќе седело ова југото, нема поќе ништо не бери во него. Овде ќе го клам. Значи, едното се вика чукало, другото се вика прачка. Прачка. Ќе дојди овој овде или да излегвам? Нема да дојди. Чекај, ќе излезам, па ќе ти го дам. Добро. Малце е комплицирано ова. Да. Ама јас нешто правам, никогаш не сечам. Ова интересно му е на гледачите. Да. Гледајте како излегвам од кола и како кревам седишта. Да. Кој што не сум кревал до сега. Еј, си бил вака на емисии негде? Да, одиме на Качамак, на Везилка, на Меракмејан имаме видено. Не, не, и вака си зборал со водители? Ха? Со водители вака си зборал? Држ тапана. Те прашвале нешто вака, пред камера? Да, имам зборано во хрватска телевизија. Таму те гледав со тој водител со наочарите. Чекај со ова микрофончето овде. Ајде. Ајде видиме како Мате ќе ни тропа на тапан. Можеш во југото на тапан? Можам. Ајде да видиме. Опа, сменавме. Чекај да видим се гледаш од... Еве го Мате, овде. Еве го, ѕирка малце. Тапано, толкав пред тебе. Помал тапан нема за тебе или таман е овој? Имам уште еден, ама го носам овој. Овој дека поголем. Да. Готово. Значи другиот помал ти е? Не ти тежат вака? Не тежи или? Овој тежи. Ама добро, се седнат си. Да, сега сум седнат. Не е страшно. А инаку кога ќе се станат, повеќе време тежи. Тежи на половина мава, а? Мава на половина. Да. Ништо, Матеј, убо си помина? Да. Доста е, сакаш уште нешто ми кажеш? Си изнатропавме, да. Си изнаслушавме се. Ова од кожа е вистина праен? Да. Ова од кожа. А чо кожа? Од некој животно, не знам. Да, ги прават од јагне, од јаре. А од кај наоѓаш тапани, порачваш од негде или има тука да се купат? Па се порачва, тој малиот што го имам, но ми го направи другарче ми е заедно до мене Греорна, Јунче Штуревски, поздрав. И така. Тој прави тапани? Да, прави тапани. Ти знаеш да правиш тапан? Не знам. Сакаш да се научиш да правиш? Сакам. Интересно е вака да знаеш да го изведиш, а? Да. Инаку ова е направено од кожа, дрво, ова е од орев, а друго ми е од шперпомача. Значи со орев поубав, а? Да. Поубав звук вади. Да. И сега многу разликата кој ќе манеш горе. Аха, има голема разлика. Да. И кој тапан тебе ти е најубав за тропање? Овој со орев? Овој. Овој? Да. Каков тапан има, некој најубав на цел свет што го сакаш да го имаш за да тропаш? Најубав до сега ми се тапаните од Делчево. Од кој? Од Делчево има прават. Од Делчево што ги прават, да. И таму има убави тапани? Да, убави се. Имаш ти таков тапан? Не, планираме да земеме. Да продаеме еден од овие и да земеме таков од Делчево. Ајде, може некој ќе се најде да сака да ти подари еден тапан од Делчево. Да. Гледа, сега ќе не гледаат луѓе, па може ќе му текне на некој, ќе рече: "Дај ме на ова дете еден тапан делчевски." Поздрав до Делчево ако не гледат. Поздрав. Тапан сакаме во Битола, ако може еден од Делчево. Сега знаеш што сакам за крај да си направиме? Што? Јас стално кога ќе возам сум со наочари, така? Да. Сега денес не носам наочари, пошто сме паркирани, плюс облачно е малце времето. Ама, сега едни наочари на мене, едни наочари на тебе и да си направиме едно селфи, може? Може. Глава еден наочарите. Е, вака. Ти чинат? Малце широки. Ами главот сум, тоа е. Ајде вака селфи со Матејчо. Еј, како се слуша тапана акустика имаме, гледаш? Да. Чека, во колата се продава до нас да не се гледа. Ајде уште една вака. Тапано, каде е? Еве го. Топ сме. Што ќе му кажеме на гледачите? Кога имаш концерт да дојдат да те гледат? Некогаш имате? Концерт, сега за сега нема. На завршниот концерт дојдете сите. Кога е тој завршниот концерт? Завршниот концерт е во декември, само заборев на кој декември. Ќе напишеме во дескрипција. Да. Ќе знаеме кога е. Ќе му кажеме на гледачите. Не, сега јас имам едно поклонче за тебе, само кај го оставивме. Назад едно оставив јас. Назад е. Еми, јас имам уште едно таму што треба ти дам, чекај. Ова, чекај да видам. Ова е за тебе од Билето. За роден денот, среќен да ти е роден денот. Речи му фала на Билето. Фала. Поздрав и до тетка Биле. Ете така, таа е заслужната тетка што не спои. Да. И еве го другото ова. Ова што е? Ова е за тебе. Абе, звер си. Фала ти. Не. Што ми купи? Од Буцо Кинг ми даде едно кабелче. Добро. За камерата ми рече дека ќе ти треба. Па да ти кажам да. Вистина, две, три и полки. Браво за Буцо. Фала. И ова Буцо беше мој прв поддржувач. Знам, затоа Фала ти, да, вистина, поздрав и до Буцо. Го купуваш. Ете, така, вистина, купувам уште од кај Буцо, се и сешто. Матејчо, што ќе правиме? Ќе свириме понатаму уште? Ќе свириме. Не се откажуваш од музиката ич? Ветуваш овде вака јавно пред сите? Ветувам пред сите дека тапано никош нема да го ставам. Браво, да пукне ѕвер си, да му речеме на луѓето фала што не гледаја. Фала. И да не гледаат пак. Да. Да манат сабскрајб на Југото. Да маните сабскрајб на Југото. Ето така. Ајде, убав ден да си имате, ќе се видиме во наредно Југо. Чао, чао. Чао, чао.